Во нашата работа најмногу следиме случаи со корупција и со перење пари. Имаше еден бизнисмен, односно група на бизнисмени кои добро заработуваа од тендери и од други државни привилегии, да речеме, работевме на конкретна сторија за едно земјиште во Охрид, кој им се додали на оваа група луѓе во малку сомнителни околности. Истражувајќи го потеклото на парите и крајниот собственик на компанијата, добитник на тендерот, работевме 2 месеца, но пред објавувањето заборавивме да направиме нешто што обично го правиме, да направиме уште еден апдейт на сите документи. И излезе дека наклеветивме озогласен бизнисмен. Човекот не е познат по некои не знам какви супер дела во земјава, напротив, корупцијата е негов бренд, но сепак ние не бевме во право. И тој можеше да не тужи ако сака. Не тужеше, не оти да работата дотаму. Дури не бараше ни јавно да му се извиниме, но ние сакавме да се извиниме, бидејќи му направивме грешка. Не е важно какви емоции имате за оние за кои пишувате, дали се тоа сиромашни, богати, криминалци или светци. Сепак, кога не сте во право, не сте во право и чесно е да си ја признаете грешката и да се извините. Е сега чувството кога ќе направите грешка не е пријатно, без разлика за кого се работи. Јас ги имав истите тегоби и несолници, како што би ги имал секој кога би направил грешка и за невин човек.